Во многу случаи, во наши активности, кога имало потреба од фотографирање, едноставно се сликаме, има еден човек што прави фотодокументација, не еднаш, значи не е еден пример, туку не еднаш луѓето ми пришли и ме прашале дали може фотографијата на која се наоѓаат тие да не биде објавена никаде. Во еден уште подрастичен случај, еден човек, кога му е видена поканата за настан на цивил, кој е во рамки на проектот Избери демократија, поддржан токму од оваа програма, шефот на волонтерот му ја истргнал со сила поканата, на која имало и агенда, нашето лого, логото на фондацијата. Тој материјал бил наречен комуњарски, комуњарски материјал во мојата институција, се работи за јавна институција. И му рекол: „Види, ти оди ако сакаш“, беше петок, „оди ако сакаш, ама во понеделник не доаѓај веќе на работа. А ако отидеш на волонтирање“, тоа е на волонтирање, меѓутоа на работа го викаат, „а ако отидеш, биди сигурен дека јас имам начин да проверам дека си отишол или не си отишол.“ Тоа е една ситуација која зборува за нивото на контрола во државата.